Кога ќе ја погледнете мапата на Европа, гледате дека Балканот е дел од неа. Поради оваа причина, наместо терминот проширување, јас лично сакам да разговарам повеќе за повторно обединување на Балканот со Европа. Нашата политика кон Балканот е успешна приказна, која имаше тежок почеток и пат од неочекуваното до воспоставување на доверба и заеднички предизвици.